Мајка на 17 годишно момче со аутизам обвинува дека незиниот син бил врзуван за време на едномесечниот престој во психијатриската болница Демирхисар. Кога го земале дома, тој имал рани на рацете и нозете, а од болницата им било кажано дека бил врзуван поради лична безбедност. Мајката вели дека детето посетувало училиште и дека кај него имало напредок, но со влегување во пубертет, кај него се јавила агресивност, зашто побарале помош од установата, за да го обсервираат и за да понудат соодветна терапија. Но не очекувале нехуман третман. Нашиот син не можеше да стои на нози, модринки ни целото тело. Истиот е пак е агресивен, што дека му се препиша, таму се даваше терапија, инекција месечна, се му се даде, но тој сепак е истиот. Ние сепак дома се бориме, уште полошо. Модринки, врзуван дека со син дири беше. Па го прашаме, он знај да каже, што ти ова, мачичкото ме утре. Болницата. Тие лично ни го кажаа, мораме да го земе со синџери ради негова сигурност. Од психијатриската болница Демирхисар, за Канал 5 велат дека момчето предходно било одбиено за третман од повеќе установи. Но поради инсистирање од родителите, тоа било примено. Од болницата тврдат дека родителите биле запознаени со условите во институцијата, која не била соодветна за негов третман. И додаваат дека во текот на третманот имало ситуации каде било необходно и физичко ограничување. Министерот за здравство Фатмир Меджити околу овој случај денеска изјави дека момчето во болницата било третирано според протоколите. Зборував со директорката, че според сите протоколи детето е лекуване и според предвидените протоколи во случај кога такво дете треба е многу, знаете, таквите деца може да бидат агресивни и затоа да не оштетат ни самите себе, ни тие пациенти други што се околу нив, затоа според протоколите што ги дават експертите од психијатрија, во таков случај и може да се врзува само за одредено време за добивање на терапија. Инаку, во неодамнешниот извештај на Народниот правобранител, беше истакната токму лошата слика во психијатриската болница Демирхисар. Во извештајот беше наведено дека биле затекнати метални синџери со катанци и кабли. Народниот правобранител апелираше и за реновирање на установата, како и за нови вработувања.